Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. По однос на нашиот систем, за судите поробници, ју Германија исто, шо и фале? Функционира судството тамо. Шо значи не е до системо. До нас е како го применуваме закону. Закону не смееме да се толкува. Закону мора да се применува. И мора, еве, сите сме на едно исто. Мора судијата породник, како и судијата, да има интегритет за вршење на таа функција. Ако он нема интегритет, шо сакаш ти му дај? Не бива. Значи, правдата нема да биде задоволена. Тоа е најбитното. Интегритето. Е сега, за интегритето, да се знае дали та има или нема интегритет, нека се отвори на дебата, да се виде дали треба тие психолошки тестови, не ли треба и ред други работи. Затоа што... Зборуваме за ветник на судиите. Дали е потребен ветник и на судиите поротници? За мене, мислам, тоа е најнепотребна работа. Па ја наискрено ќе ви кажам. Еве во Штип, ние си ги знаеме сите судии. Сите татко и мајка што да дели и да правиле, тоа остана. Редко кој се надограде. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Е сега, судијата, председател на Совет, мора добро да ги пуче, мислам да ги спреми и судите поротници. Ти каже, судеме за тоа и тоа, за тај и тај. Има ли пречка некоја? Што вие, например, не може да се јавите како суди и поротници тука. Да немате некое влијание. Знаат ви сите ути сте суди и поротници, може да видите и на вај предмет суди и поротници. Они се изјаснат дали има пречка или нема пречка. Што значи, ако вике, главната расправа ќе трае подолго, абе задолжително тука нема што ти да, мислам, да си правиш експерименти. Потежок предмет назначува се. Законо вика, може двајца судии или двајца судии поротници. Нека го следат судењето. Затоа што луѓе сме, може секој да се разболе. Не мора да биде од некој влијание, што му... Еве, наруши му се здравствената состојба. Некој не го верува, ние одма мислеме не криминални. Не можеме така да размислуваме. Прво, не смееме така да размислуваме за на судска фела, меѓу која и судите поротници. Тоа са честни луѓе. И не можеме сега ние да гледаме криминалци и да некој ги подкупува и дека некој ги застрашува. Не, генерално така не може да се размислува. Затоа што еве, кои се решенијата? Ај вака прво, Михов. Сакате некој да го прашате, го коментирате, Михов, се плашат од суди. Па макар и поранешни. Јас слушав Пеновеска, компаративните тие сознанија, англосаксонско право, континентално право. Да, да, да. Го слушавме и делот од Виолета, адвокатката, да, што вели дека јас се надеав дека кенклираме повеќе кон англосаксонскиот, кон американскиот пример, но игрото тоа не се случува. Да, Столена, ако вас, забележаш што кажа Здравев, ли... дека имало и предлог од некој судија. Да, за тоа ќе зборуваме. Дека, дай прво дека сега не треба да има слушаме... порота. За споредбата со овие другите системи. Сосема поинаков систем е тој американскиот, таму прво се утврдува вина од страна на поротата, да, па после тоа судијата одредува казна. Кое е вашето размислување? Реков сте биле долго години и во социализам, и во капитализам, повелете. Види, јас сметам дека пригласањето, дали сторител го сторил тоа кривично дело или не, мора да учествува. Значи и председател на Советот и судите поротници, некако што е во западните земји. Таму, значи, поротата одлучува за вината, односно, дали е го сторил обвинетиот кривишното дело и дали е кривишно одговорен. Он може да е го сторил кривишното дело, меѓу тоа да не е кривишно одговорен за тоа што поради некоја болест е неприсметлив. Значи, прво се гласа дали е го сторил, второ се гласа дали е кривишно одговорен, трето се гласа за санкцијата. И сега, ние еве тука судираме, се сменили го поротници, се сменили ме и одма мислиме на криминал. Епа, у западните земји е друго. Ако предметот се укине, значи поротата се мене. И он ја вика таа изчадена порота. Порота што не може да даје сјај. Али не мислите дека тоа е сторено поради криминал. И затоа не можеме ние така да размислуваме. У тој начин.
Јас мислам дека судите поротници се чесни луѓе и има исклучуци. Меѓутоа, и видите, ние сега зборуваме за 3-4 предмета тука. А судо, сите судови, решават по 10.000 20.000 предмети у годината. Е, па ако се земе 10.000 20.000, збореме сега за 3 предмета. Ја не викам, мора и тоа да се елиминира. И не смее председателот на Совето, олаквото да постави судија поротник кој му стечел мандато. Парадокс. Довидарски истражувачки приказни.